Poštovani prijatelji, najavljujemo ovo naše DVD, takozvano Gold Rastoka. Zašto je Gold? Pa zlatno DVD. Na samom startu je zlatno. A Rastoka? Rastoka povezuje prednji i zadnji deo. E pa onda Gold Rastoka. I da vam kažem, imate mogućnost da sedite, da gledate, da se smejete i ako vam se sve to dopadne, vratite ponovo. Ajde, idemo! Брат, да ти каже какво ми се е десило. Трагедија. Трагедија, брат, ти не знаеш какво ми се деси. Те тука те баш вчера. Затова сам дошъл да се присетим какво беше вчера. Дойдоя те тука. Погледа, една жена чека автобус тука. Јас станув с колата. Реков: „Кво чекаш?“ Она се попритреси, изгледа се исплаши. Па натам навам позапознамо се. Ама знаеш каква жена? Капка жена, бре. И почемо разговор натам навам. И она, така видим ѓу дека почиња да врти ком те моју страну. Ја бутам ком те њоњу страну, натам навам запознамо се, за руку се уловимо и решимо да се узимамо. Ту, толку, такова, значи, све готово. Решимо прво че идемо у цркву, па че отидемо у општината да се венчамо. Она убава, ја горе-доле че минем прокрај њу и натам и ти ќе одеднуш трагедија. Трагедија, кажем ти. Сети се дека сам женен. Леле, реко, па ќе га јурнуте тука тена нагоре. Сакрил сам се у ќуше да кажем нешто да не чуе никој. Јер ако ме чуе, одма се раскаже, бре, сви знају. Решил да се женим. Реши тврдо, реко, мора да се женим. Срето бај Ванчу, реко: „Бај Ванчо, јас сам решил че се женим.“ Он ме погледна така: „И што тоа че правиш?“ Реко: „Ти луд ли си, бре? Сви се жени, ја че се женим.“ Да ти кажем, сам легам, сам се дизам, сам се перем, сам судове мием. Самотијата веќе до тука ми е дошла. И он ме разубеди. Каже: „Немој да си се женил. Јас сам се 30 години кога сам се оженил, исто ми се дешава. Сам си легам, сам се дизам, сам готвим, сам пржим.“ И ја узот те капуту, реко: „Не се женим.“ Жена ли ни се води, ни се кара. Тоа е опасна работа, ама па без njega се не може, бре. Ја и вчера че има пренос, фудбал. И реко на Станка, видо га те кога на улицу, реко: „Че дојдеш дома да гледамо заедно пренос.“ И врнем се и реко на женуту: „Че дојде Станко сега.“ „Леле, што си му наручил сега? Са ли не де да дојде?“ „Чекај, бре“, реко, „полека, са ли не де да дојде?“ „Абе, стани, кво да правимо?“ „Е, куќата несредена е. Ништо не е средено. Гледај, не сам прала едну неделју. Не сам судове мила две недели. Гледај теписи какви су, не смо ги прали. Куќата е те така, бре. И што си му рекол да дојде?“ Ја ке га стану, реко: „Че се жени човек, па да види кво га чека.“ Денеска не е добре да биеш децаве. Она, кажу, неваспитана: „Е, ква да су? Какви смо, ните ква су и деца?“ Комшијата мој улови, па бие, па бие, она лелечу, жена се увришти, милиција дојди. И тоа не е решение. Ја никога тоа не би направил. И сад дојде овија Станко. Каже: „Ти биеш ли децата?“ Реко: „Јок.“ „Ма“, каже, „кажуе дека си ги бил.“ „Бил сам, ама само самоодбрана, иначе не сам ги бил.“ Сонке, кво работиш, моме, сливе ли береш? Е, денеска има пазар. Добро беше, добро, не беше толку лошо. Продадо нешто. Али да знаеш, една госпоѓа дошла те кваја, напирлитала се. „Колку патлиџањете?“ Реко: „80 динара кило.“ „Леле, скупо.“ Добро, ја ништо. „Колку ти су шушпете?“ Реко: „50 динара кило.“ „Ау, скупо.“ Ништо, ја па си ќута. Едно време ме питуе за компирете. „Компирете колку е кило?“ Реко: „60.“ „Леле, скупо.“ Слушај да ти кажам. Ништо не е скупо. Ти си се јефтино оженила, тоа е свата работа. И кажем ти, ти сливе ли береш? Ли снау доведо. И са свити ква е сната, кво то оноа. А јас и њим каза ко што си е. Питуе една, слуша ли? Реко, слуша. Кај њу кажеш нешто, она те чуе кво друго. Каже, помага ли ти? Помага, кажем, у једење, помага, кај едемо, она помага. Нема, нема, пита ме, каже, а дали копа? Реко, сабале ако ју дигнеш рано, очи ќе ти ископа. Бе, оте сега да закажем за венчавање. Па отидо при матичара тога. Он се распитуе, ки кој е, што е, бре, реко, јас закажем венчавање и тоа е, кво има да се распитуеш? И закажем за уторник да е. Реко, уторник или среду. Е, са он каже, сви траже у суботу и неделју, а ти си запел уторник венчавање. Па реко, нечем да си покварим викендат, бе. За викенд чим за Бугарско. И го откачи. Poštovani prijatelji, ako pada kiša, imate rešenje, samo ovako, op, zaštitiš se. Ali ako vam nisu čisti računi, ma imamo mi rešenje za vas, imamo. Tu je Knjigovodstvena agencija Plus. Ne treba vam matematika da znate, da brojite, da množite, da delite. Tu je Knjigovodstvena agencija Plus. U svako doba dana i noći smiruje, da budete mirni, mirno da spavate. Knjigovodstvena agencija Plus, prvi naš sponzor i prvi naš prijatelj ovog DVD-a. Е, ки ко си, бе? А? Добре, добре. Те жена ми се врну од теко, од море. И кажем ти, море си е море, бре, те са сам се чекува, кво језеро, кве планине, кве текова воде друге. Знаеш кво са да ти кажем, до годину може и така и ти са жену да минеш добро. Она иде у Грчку и замисли куде нашла летовање. Једење бесплатно, купање бесплатно и на крај донесе и 300 евра, бе. Дал њу тија газдата. Рекал, те ти, те кај њу дал, знаеш тоа е. Кво? Куде га има? Па има го у Грчку, бре. Море си е море, бага. Ја кажем дека не требе уопште да ти е срам куде да се најдеш. И трњe да су. Кво да су, јас суде може. Затоа ми бива за све. 10 пути иде при доктора и забремене. Јас сам пет пути била с мужа, не може да забременим. Олеле, реко, појди еднуш без мужа, може ќе забремениш. А, васул ли чукаш? Аха. Ние смо га чукали, да ти кажем. Има време што, он, са убаво време. Ја при доктора бео. Ама да ти кажем, мужете никога не су задоволни. Са отидо при доктора комплет да ме прегледа. Само да знаеш дека приватен доктор си е приватен, не е ко онија државниот. Приватни, па улезнеш пре njega, па те соблече гола, па те суде испрепипа, тука, тамо, тука здраво, ново здраво. И ја на крај кажем на мужа, све ме препипа, све, на крај каже: „Здрава си.“ И ја узотаму дадо 200 евра. И он, знаеш какво ми каже? „Дај ми и мене“, каже, „200 евра и ја ќе речем дека најдобра на светот си.“ Хе, бре, ништо не признава, еј. Poštovani prijatelji, ako imate problema sa miševima, ne daj Bože sa pacovima, ako imate problema sa korovom, znači ima korov pa mu ne možete ništa. E, može! Evo ovde piše agroinženjeri, poljoprivredna apoteka. Ovde sve može. Да видимо шта пише сполја. Каже, полјопривредна апотека, агроинженеринг, Димитровац, Влада, Јоцев или Небојша. Тако бар пише овде. А шта каже овде? 100% газда био, газда осто. Ајде да уđемо унутра. Ето, добар дан. Како сте? Је добро? Ето, дошли ми овде код вас да видимо шта све има. А има свега и свачега. Може да се каже, нема шта нема. Аха, тоа е боранија, тако? И ово е боранија. Имате зелену боранија, имате жуту боранија. А шта има даље? Има, за мишеве шта имамо? Ево, ратимор. Уху. Још еден ратимор. О, па тоа е за прскање нешто, хербицид. Па онда се окренемо, па помоќна средства. Ево, кај и метла. Ко дојде и не купи нешто, метла. А ово шта е? Је тоа ѓубриво? Је, ѓубриво за све може да се наѓубри. И кукуруз може да се наѓубри. Пшеница може да се наѓубри. Све шта хоќете, само овде изволите, народе, видите да има свега и свачега. И тоа не само ова продавница, има још продавници. Хе, у свако доба дана и ноќи. Полјопривредна апотека. Јао. Е, сад смо се уверили да ово стварно вреди да се каже још еденпут на крају. 100% газда био, газда остао. Допри психолога од сабале, да видим кво ќе ми каже, побрка се веќе. Ка на едно исто си мислиш, оно не е баш леко. За детето ми се работи. Та, расправам, му кажем, јас сам паметна, мужот паметен, а детето глупаво. Дали е могуће? Ма знаеш кој е глупаво? Ништо живо не разбира. И психологот рече, штом мужот ти е паметен, ти си паметна, тега е на баш ту си глупаво. Кажу се стуе воду, ка си измиеш руке, ќе ти мине бељата. А јас имам едну бељу. Муж ми се уплашил од ѓубретарото. Значи, ка мине ѓубретарата од контејнери да сабира, он бега и се крие у подрум. И не само што се крие, после не излази по 2 часа. Па га прача при доктора, при тоа, при онова, и се не знам од кво да е. Он едно време сам му рекл: „Ѓубре едно!“ И он се плаши са да га не сабере ѓубретарата. Ете тоа. Мужу, ела овам. Ела, ела, да те питам нешто. Ела да те питам са дали знаеш. Знаеш ли кој ден е денеска? А? А вртиш се с глава. Денеска 25 години од ко смо се узели. 25 години. Е, па тегај, знаеш кво? Има да заколеш прасе денеска. Ма кво ти е виновно прасето, бре, да га колемо, бре? Кво е виновно прасето што ние 25 години смо се сабрали тука? Да га колем njega. Знаеш кво требаше да заколемо? Тие што ни запозна пред 25 години, га бео заклал, до сад ќе га прекара у затвор. И ја, Пере Панајото, многу сам направил за наш крај. Ама никој не признава. Никој не признава, направи многу и за село, и за општину, за цел Висок, за цело Забрје сам направил. Треба да ми признају дека многу сам дал за овие крај. А знаете ли кво сам направил? Направил сам многу. Отидо си у странство и на тие начин сам допринел овие крај многу за njega. Ко може да си толкова будала, бре? Ја. Еј, запиња DVD-то, ама па се види. Ја, гледај. Леле, будала. Понижење, бре, еј, гледај. Кво се понижуваш, бре? Ау! Ја. Е, држ! Подлизица, папучар! Ја. Е, ја, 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 ја. Ту, ја. Кво, бре, кво пцуеш? Кво окаш те свите чуше тука? Дереш се. Пуштил тука нешто и само се дере. Е, што се дереш? Па дерем се и псуем те тука те. Гледам венчавањето кво е било. Па гледам ква сам будала бил. Пфу! Имате разне менјачице. Можеш да замениш трице за брашно. Можеш да замениш жену за мужа, али права менјачница вам е ово. Глобал, видете, менјачница. У свако доба дана и ноќе можете да замените динаре за еуре. Или еуро имаш, замениш за динар. И што е најважнее, ту е, поред ове менјачнице, роштиљ. Ухвати те едного за руку, ај да те частим, па га частиш мало по мало, па се натрупа рачун, па не можеш да платиш, имаш еуре, али немаш динаре. И онда оѓеш унутра, замениш то у Глобал и кажеш: „Сад је све у реду.“ Запамтите, менјачница Глобал. Добро бе, жено бе, добро бе, по цел ден седиш и само на огледало се гледаш бе. Само се гледаш, зинула тека, па од туја страна се стекова. Па ќе улезнеш у кујнуту, све загорело тамо, па на огледало бе. Па мани се од това огледало, гледај малку куќуту бре. Слушај да ти кажем, ја да сам се на време гледала у огледало, немаше тебе да те узнем. Кое ли е това село, бре? А? А, дедо! Слушај да ти кажем, ние смо туристи, горе има још седу. Па сакамо да дојдемо у ваше село туризам да развивамо. Има ли некоја атракција да ни кажеш у ваше село за коју би се задржали ни? Абе, атракција у селото ли? Абе, имаше една атракција те туа те, за сви беше атракција. Ама ли се ожени надоле, негде и са немамо ни атракција више. Излезел сам пред капију да кажем на човеци дека немам среќу. Стварно среќу немам, со жене посебно немам среќу. Најдем, једемо, пиемо и на крај ништо не излезне. Или јас сам женен, или она е женена. И растури се работа, да ти кажем. Да ти кажем, имам жену маѓионичар. Сви се чуде, да ти кажем, све. Знаеш кај маѓионичар, еј? Само те така направи, те ти га комшијата из фрижидер излази. Штрк! И он се чуди на дека да бега. Мани, еј. После направи вуп! Те ти га другиот комшија од под кревет излази. А онија комшијата мисли, лажем. Та ки га рече: „Е, жената!“ Он ти ќе изрипи из племњуту. Абе, маѓионичар жена, еј, со све те така те и све некој излезне пред мене. Е, добил сам награду за најверан човек. Е, сви кажу: „А што си ѓу ти добил, ка не си веран?“ Рекол: „Зашто не сам веран?“ Па каже: „Пет пути се жени, пет пути се разведе, може ли да си веран ти?“ „Да“, рекол, „ама на швалеркуту 4 години сам веран.“ Чекај да ми однесем еден лук. Гледаш, потекал сам ли? Кажу, кад ти црна мачка мине пут, оно ќе е лоше. Не е лоше. Добре ме снајде. И дојдо ти ќе излезе една црна жена. И појде се с мене, да ти кажем. Добре ме најде се еден бел билмес, па ки га ме закачи. Та рекол: „Црна мачка, црна жена, бел билмес.“ Убава суљ, бре, убава суљ, бре. Туја годин се родило. Лани немаше. Сага па не може оберемо. Само ја берем. Дојди, бре, помогни малку да оберем ова суљат, бе. Кво си турила руке на грбину и само се шеташ? Слушај, туја годин знаеш дека и децата ќе страдају. Ќе им уводе сексуално образование, бе. Малку други работи, па и сексуално образование да им уводе. Ја не знам кво да се прави, да ти кажем. Осем да седнем с детето малку да видимо кво да се прави, да га поучим ли малку. А, па не е лоше да седнеш малко с детето, може и ќе научиш нешто. И така те не бива, да ти кажем. Е, питуе ме комшиќа ко сам ја положила возачки испит. И ја њу отворено реков: Ка возиш, он те и пропитуе. На пример, мене ме питава така: Ка дигнеш леву ногу, кво се дешава? Реков: Ка дигнем леву ногу, квачилото опуштим и пооди, ако е уврљено у брзину. И он каже: Добре. Па возим, возим. Кога дигнеш десну ногу, тука треба да внимаваш не само дека кочница има, нело ѓу дигнеш и од гас или дадеш гас. Тоа е за десното ногу. И возим, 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 реков: А кво ќе стане да дигнем ја двете ноѓе? И он рече: Положила си. Така и ти, комшиќе, ќе положиш, нема проблем. Poštovani prijatelji, ako pada kiša, imate rešenje, samo ovako, op, zaštitiš se. Ali ako vam nisu čisti računi, ma imamo mi rešenje za vas, imamo. Tu je Knjigovodstvena agencija Plus. Ne treba vam matematika da znate, da brojite, da množite, da delite. Tu je Knjigovodstvena agencija Plus. U svako doba dana i noći smiruje, da budete mirni, mirno da spavate. Knjigovodstvena agencija Plus, prvi naš sponzor i prvi naš prijatelj ovog DVD-a. Сваки ден на сина ми говорим: Жени се, минуе време. Па мине извесно време, жени се, минуе време. Он: Многу си досадна. Не сам досадна, сине. Па, баш у точка му реков: Што се не жениш? А он: Ама чекам да најдем праву. Слушај, узни ти криву, ни ќе ѓу исправимо тука ако треба. И ја бео се искривила, па ка дојдо туа, па ка ме уврлиш у работу. Испраи се, та сад сам права, те. Гледај, те. Сад сам се све испраила. Цел ден седим, бре, ништо не може да уловим, еј. А и наческа ќе седим, са кока поче помалко да клјуца. Ја си дојдем од сабале. Сабале иде. А са неќе, пробана све. А и дома, оно, и нервозан, кога дојдеш онате рибата, осети дека си нервозан. Ја дома се изнервирам со жену. Кво ќе идеш да клечиш цел ден тамо тоа? Зашто да не клечим тука, кво? Кво ми фали, бе? Зашто клечиш? Она се збрале с комшиќуто. И она казуе ки ко јас се не прибирам, уњада сам задремал, па сам падал те тука те утоа. Па што ако сам падал? Задрема и плюсну се туа. Добре, мо, онаја па још по текоа. Каже, мојот па на лов отиде, па не знае да се врне. Те са, каже, стъвни се, дојди сред ноќ, он га нема. Па њу се жалила, каже, треба при некој швалерку да отишол. А она рекла: „У, ти па на најлоше помисли. Па може су го утепали тие другите ловџие, може мечка га изела, што одма на најлоше?“ Оп, оп, оп. Е, Перо, бе! Кој иде пливањето, бе? Абе, за тебе нема зима, бре. Гледај, пливаш, цело језеро преплива, а? Е, слушај, сакам да ти кажем, ти ли ми казува за овие двете комшијке тамо? Са ја да ти кажем. Едната комшијќа на другуту каже: „Слушај, мужато га изневери на тетуја те фотељу, и са кога минем прокрај фотељуту кока ме дрма.“ Она ѓу гледа, гледа. „Па добро, и кво? Ќе узем да ѓу исфрлим“, каже сега. А таа другата, таа Цанка, знаеш ѓу, каже: „Охо! Ја ако е требе све дома да исфрлим, само лустерот да остане.“ И они ка се усмејамо. Ајде, чао! Е, Коле, бре, ти компири вадиш, а? Па ја беа на свадба, ама она се растури свадбата, да ти кажем. Па венчаваше се у цркву, те Зоран и оваја Стојанка. Отоше у цркву, он попат поче да пое: „Венчавају се Стојанка и Зоран, да е со среќу.“ И едно време, она дека ниска, па се укачила на штикле. И само те така праи, те. Па едно време, ко да ступне на онуо штикле, она ки га прде. Трррр. Добре, ама се збунили, се тресе се да се преврли, но она па прде. Трррр. И попат, знаеш, да замаже работу, поче да каже, такова: „Ојде, чедата се венчавају, еги Стојанка два пути кажа да. Дали и Зоран ќе каже два пути да?“ И Зоран ки га узета рече: „За това њењо да, ја два пути кажем не.“ Poštovani prijatelji, ako imate problema sa miševima, ne daj Bože sa pacovima, ako imate problema sa korovom, znači ima korov, pa mu ne možete ništa. E, može! Evo ovde piše Agroinženjeri, poljoprivredna apoteka. Ovde sve može. Da vidimo šta piše spolja. Kaže, poljoprivredna apoteka Agroinženjeri Dimitrovat, Vlada, Josep ili Nebojša. Tako bar piše ovde. A šta kaže ovde? 100% gazda bio, gazda ostao. Hajde da uđemo unutra. Evo, dobar dan. Kako ste? Jel dobro? Eto, došli mi ovde kod vas da vidimo šta sve ima. A ima svega i svačega. Možda se kaže, nema šta nema. Aha, to je boranija, jel tako? I ovo je boranija. Imate zelenu boraniju, imate žutu boraniju. Pa šta ima dalje? Ima, za miševe šta imamo? Evo, Ratimor. Uhuhu. Još jedan Ratimor. O, pa to je za prskanje nešto, herbicid. Pa onda se okrenemo, okrenemo, pa pomoćna sredstva. Evo, na kraju i metla. Ko dođe i ne kupi nešto, metla. A ovo šta je? Jel to đubrivo? Je, đubrivo za sve, može da se nadjubri i kukuruz, može da se nadjubri pšenica, može da se nadjubri sve šta hoćete, samo ovde izvolite, narode, vidite da ima svega i svačega i to ne samo ova prodavnica, ima još prodavnica. He, he, u svako doba dana i noći, poljoprivredna apoteka. Jao. E, sad smo se uverili da ovo stvarno vredi da se kaže još jedanput na kraju. 100% gazda bio, gazda ostao. Neće, bre. Da li je za kovanje? Hop, te така. Naljutил сам ѓу. Те това тука. Нека седи. Па кога нече. Сад ќе расправим едну работу. И гле, најежи се, гле. Рука ми се, те се ко зборим това. Те така косим и одеднуш те тука те змија излезе. И ја се манувам од косење после. Те тука те излезе, ја ѓу гледам, она ме гледа. Ја се завртим настрано и она се заврти. И едно време појде ком те мене, реков, са какво да правим, дали да ѓу задевам, дали... Гледај, цел се најежи. А она пустињата, те тука дојде те, по ногуту. И се качи, качи, качи те тука те. Дојде та ме целива. Со језик, па уште еднуш ме целива. И рипну, обрну се и си отиде, да ти кажем. Това да видиш. Добро, ја малку и полошко ем, ама те това ми се деси. А оно порно змија да те целива отколку жена. Значи ти бељу направи. Море, бунул сам ѓу негде кока, гле, те тука те. Бре, ај! Ја гле, бре, тоа се истропал некој тука изгледа. Бре, кога не видов тега, де, ко? А, добре, добре, не е тоа. Тоа од исливо е, требе ти ко. Оно така ми е пошло све на лажање. Лажи колку можеш, па те тоа му е. Дека си, бе. Дека си да текоа, од тебе човек телевизија не може да текоа. Са тие програми што ги беа Меморијал, ти си ги раскарала, нема ништо на телевизија сега. Аман, бре, аман, во слутиш сега. Ни една програма нема јас што гледам. По цел ден и цел ноќ само гледаш куде има готвење. Готвење на први, на други, на трети, све само готвење. Ама аир не видоа од тоа готвење твое. Леле, кога ќе те заберем со туе расукалќу. Та само нешто тражиш, телевизија немало текоа. Или само сам гледала, па немало аир од готвењето. Па ти дека по целу ноќ гледаш сексуални филмови. Гледаш голотињу. Па и ја не видоа од тебе аир да си се научил нешто. Имате разне менјачице. Можеш да замениш трице за брашно. Можеш да замениш жену за мужа, али права менјачица ми е ово. Глобал, видете, менјачница. У свако доба дана и ноќе можете да замените динаре за еуре. Или еуро имаш, замени за динар. И што е најважнее, ту е, поред ове менјачници, роштиљ. Ухвати те едного за руку, ај да те части, па га частиш мало по мало, па се натрупа рачун, па не можеш да платиш, имаш еуре, али немаш динаре. И онда оѓеш унутра, замениш то у Глобал и кажеш: „Сад е се у реду.“ Запамтите, менјачница Глобал. Народ се сноводи, брале, ко знае и умее. Кво сам са видел. Изнасмејал сам се. Али нема да ви кажем ни кои су били, ни декаде било. На рецепцију, хотел, дојде двоица, муж и жена, ама гледам, даме. Да се. И дојде внутра на рецепцију да преспе. И са мужот каже: „Слушај, може ли да се најде соба за нас двоица?“ А овие каже: „Видете, нема проблем, али ово е у склоп на манастир. Така че морате да будете венчани. Ако сте венчани, тога ќе ви издадемо собу, нема проблем.“ Жената итра: „Венчани смо“, каже, „венчани. Јас сам венчана пред 4 години, он пред 2 години. Така че од туја страна нема проблем.“ Ја ко стручњак, долги години сам учил многу, али практично скоро ништо не сам имал и са ми се пружила прилика да ви објасним практично кво значи јаболка, кво значи праскова и за кво служе. Ова е квалитетна јаболка. Тоа се види спрема модрињуто, узрела јаболката и веќе може да се бере. Значи, таа јаболка може и за зимуска да буде, и за да турите у замрзивач, значи, многу добра е. А тоа е пак праскова. Прасковете су познате по тоа што ги уништи сланата, ка прецвтују и оно нема праскове, значи, еве, с године, таа едино е родила, колку знам, така су ми... Кво кажеш, бре, комшија? А, грешка смо, бре. Кво? Тоа слива ли е? А, тоа било слива, извињавајте. А ова кво е? Ова па било круше. Хеј, но денеска се не знае. Дали се сечате едно време Тито кога говореше? Ка застане па ка рече: „Другарици и другови, ми морамо иќи даље. Стиќи ќеме тамо где ќе сви едного дана дојќи. Морамо да се развиемо. Ми нисмо сами. Са нама е цео свет. Села не може да остану сама. Не могу да буду празна.“ И точно, не су празна. Избеглице на све стране са надојдоше. Така че не смо сами, тачно е, убаво си рекал човек. Не смо сами ли? Само турене решетке. Уј, кучица моја, бре. Ау, да ти кажем мене кво ми се деси. Бео се напил. Ама така се бео наљокал и сам падал. И така сануем. Жене ме налетеле. Спа ме целивају на све стране. Дојди, куцо, дојди. Целивају ме една, па друга. Леле, реков, кво доживеа, еј. Ишчулите ка ме целивају, бре, куде па арексаше мене? Едно време се разбуди дека, ау, ја поврчам, а пцета ме лижу. Е, да вам кажем, ова вам е Вртупанац. Вртупанац е негде кад се крене за Висок, а позади Мојнци. Е, овде се скупљају сви кои оќе да виде како изгледа Забрѓе. Ево, дошао е еден наш најстари човек у Забрѓу. Он ќе да вам се представи и да видимо како изгледа негово мишлење, дали е ранее било боле или сад е и каква е будуќност. Ајде, идемо! Јас сам Никивор, а име правилно ми е Никодим. Мајка, баќа су мешано, едни од Бребевницу, едни су од Имојнци, имам деде од Пртапопинци, прадеда од Смиловци, еден од Иодаровци, така сам голема мешавина и многу ми е драго што мене сте одбрали да ја кажем нешто за Забрѓе на овија Вртупанац тука. Тоа е звано место коега сви знају. Сакам сви да поздравим за добро здравје. Те тука они ми написаше нешто, ја ним све преказао, нису нешто написали, ја ќе ви га прочитим. Господо и другаре, од јучера се усреди на тоа што сте ви написали, да га кажем за овуја канту, за овуја камеру. Овоа место што е, тоа е Вртупанац, од тука се виде сва говеда, села, човеци и езерото у Пртапопинци. Требе да имаш думе за да се искажеш кво мислиш. Исто требе да имаш мудрост да га кажеш све тоа. Јас сам прв уважевал сви, живеали смо со сви, било е малку бедно, ама смо се не смо јадували и смо се радували. Стар сам, ама идем на дрва и сечем дрва и не марим за ништо. На крај, са би сакал да предложим сви да су живи и здрави, ко мене да доживеју, текве 98 години. Са би се умолил на сви да сте живи и здрави. Поздравете другарете ваши и веруем дека ќе буде све у ред. Poštovani prijatelji, ako pada kiša, imate rešenje, samo ovako, op, zaštitiš se. Ali ako vam nisu čisti računi, ma imamo mi rešenje za vas, imamo. Tu je Knjigovodstvena agencija Plus. Ne treba vam matematika da znate, da brojite, da množite, da delite. Tu je Knjigovodstvena agencija Plus. U svako doba dana i noći smiruje, da budete mirni, mirno da spavate. Knjigovodstvena agencija Plus, prvi naš sponzor i prvi naš prijatelj po DVD-a. Poštovani prijatelji, ako imate problema sa miševima, ne daj Bože sa pacovima, ako imate problema sa korovom, znači ima korov, pa mu ne možete ništa. E, može! Evo ovde piše Agroinženjering, poljoprivredna apoteka. Ovde sve može. Da vidimo šta piše spolja. Kaže, poljoprivredna apoteka Agroinženjering, Dimitrovgrad, Vlada, Josef ili Nebojša. Tako bar piše ovde. A šta kaže ovde? 100% gazda bio, gazda ostao. Hajde da uđemo unutra. Evo, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Е, добро. Ето, дошли ми овде код вас да видимо шта све има. А има свега и свачега. Може да се каже, нема шта нема. Аха, тоа е боранија, тако? И ово е боранија. Имате зелену боранија, имате жуту боранија. А шта има даље? Има, за мишеве шта имамо? Ево, Ратимор. Уху. Још еден Ратимор. О, па тоа е за прскање нешто, хербицид. Па онда се окренемо, па помоќна средства. Ево, кај и метла. Ко дојде и не купи нешто, метла. А ово шта е? Јер тоа ѓубриво? Је, ѓубриво за све, може да се наѓубри и кукуруз, може да се наѓубри пшеница, може да се наѓубри све шта хоќете. Само овде изволите, народе, видите да има свега и свачега. И тоа само, не само ова продавница, има још продавници. Хе, у свако доба дана и ноќи. Пољопривредна апотека. Јао. Е, сад смо се уверили да ово стварно вреди да се каже још еденпут на крају. 100% газда бил, газда остал. Имате разне мењачице. Можеш да замениш трице за брашно, можеш да замениш жену за мужа, али права мењачница вам е ово. Глобал, видите, мењачница. У свако доба дана и ноќи можете да замените динаре за еуре. Или еуро имаш, замениш за динар. И што е најважније, ту е, поред ове мењачнице, роштиљ. Ухвати те едного за руку, ај да те частим, па га частиш мало по мало, па се натрупа рачун, па не можеш да платиш, имаш еуре, али немаш динаре. И онда оѓеш унутра, замениш то у Глобал и кажеш: „Сад е све у реду.“ Запамтите, мењачница Глобал.